На десетина дена до истекот на рокот за пријавување кандидати за избор на најуспешен спортист на општина Кочани за 2013 година, во спортските кругови се коментираат и прогнозираат можните добитници. Меѓутоа, поради големиот број спортисти од различни спортови кои имаат постигнато приближно еднакви резултати, секоја прогноза е неблагодарна. Кочанските спортисти во гимнастиката, женскиот фудбал, каратето, борењето, кошарката и некои други спортови имаат право да се надеваат дека токму тие ќе влезат во кругот на најуспешните. Можеби работата е појасна поради завршувањето на кариерата на велосипедистот Јоже Јованов, но кога овој спорт е во прашање, надоаѓаат нови момчиња со сѐ позабележителни резултати. Инаку и годинава манифестацијата „Најуспешен спортист во 2013 година“ ја организира општина Кочани преку Одделението за јавни дејности. А спортските клубови и здруженија ќе можат да пријават најуспешен спортист, млад надежен спортист, екипа, тренер и спортски работник. При пријавувањето потребно е да се достават копии од регистрацијата на спортскиот клуб или здружение, потоа од освоените награди и признанија и образложение за предлогот. Организаторот и годинава ќе ја додели наградата „Спортска личност на годината“ за достојно презентирање на Кочани. Носители на ова вредно признание во изминатите две години беа кошаркарот Дарко Соколов и велосипедистот Јоже Јованов.